Почитуван директор, почитуван градоначалник, еве не денеска, почитувани медиуми, во посета на општината Новаци со градоначалникот и директорот на Платежната агенција да видиме, односно како се реализираат проектите за поврзување на руралните места, а тоа се од програмата за рурален развој, каде што минатата година, значи, сите 200 проекти беа опфатени, некаде во вкупна висина од 38 милиони евра, во кои што во оваа и наредната година треба да завршат проективе. Денеска гледаме поврзувањето со асфалтен пат на локално место, каде што баш сега прашав, значи, имаме некаде околу 50-ина жители, што значи дека за нас не е битно, односно локацијава, најбитно е да се создадат услови за секој граѓанин на оваа држава да има лесен пристапен пат. Секако сето ова означува и една насока, односно правец да секој граѓанин е важен, односно да се создадат услови за одржување во руралните населени места, за да имаат лесен пристап и до градот и до другите објекти кои што им се потребни, односно да имаат брз транспорт, а секако и, бидејќи се занимава со сточарство, многу е важно и дотурот, односно набавката на храна.